Посетата на заменик министерот за локална самоуправа Љупчо Пренџов на општина Виница беше искористена за средба со градоначалникот Емил Дончев, на која се разговараше за проектните активности на општината Виница и аплицирањето на општината за добивање проекти од повеќе извори. Тоа се подобрување на бизнис климата и пред се развојот на мали и средни претпријатија. Втората оска на соработка ни е културата, културното наследство и туризмот, а источниот дел на Република Македонија, еве сега сме во музеот во општина Виница и како има што да понуди за културното наследство и да го подобри туризмот. Разговаравме за можностите општина Виница да учествува со повеќе проекти на овој отворен повик. Тој ни посочи, ни даде насоки на кои проекти можеме да учествуваме и кои имаат поголеми шанси да бидат, значи, одобрени. Исто така, втората причина е да поразговараме за можностите што ги нуди Министерството за локална самоуправа за аплицирање на проекти директно кај нив и преку Бирото за рамномерен регионален развој. Посетата на заменик министерот за локална самоуправа Љупчо Пренџов на Виница е во рамките на активностите на Министерството и запознавањето со подготвеноста на општините за аплицирање на проекти од повеќе програми кои се веќе распишани.